Tira. Колпачете. Боје ти е пусти мене. Ма шта? Добар, еден ме зобразни. Уши ќе ти изгулит. Ајде гори! Шта ќе гори кад не можеш упали? Усува си се касинска ферата. Не, ќе мене колпат мотор, него ти. Не срич од итата. Дај ваму ту капу. Нечу, удричеш ме. Е, него ќе се полюбит. Врати капу кад ти кажем. Ево е овод. Стрила небеска.